Здраво на сите! Јас сум Анастасија Трајанова, од Радовиш сум, а средното училиште го завршив во Струмица на колежот Јахја Кемал. Од оваа година сум студент на мастер студии од теоретска математика на Универзитетот во Нови Сад, а основните студии ги завршив лани на Универзитетот во Манчестер со невисока класа на смерот компјутерски науки со математика. Се сеќавам дека уште како основец им се восхитував на учениците од Јахја Кемал, затоа што секогаш беа меѓу најдобрите на натпреварите по математика. Ова ми говореше дека не станува збор за случајност, туку за соодветни подготовки што училиштето им ги овозможуваше, а кои што резултираа со таков успех. Па така, јас посакав да бидам дел од една ваква приказна, што и станав откако го положив приемниот испит и добив целосна стипендија за школување. Меѓу најдрагите спомени ми се камповите по математика што училиштето ги организираше пред натпреварите, а на кои што доаѓаа ученици од целата земја, меѓу кои и голем дел од оние најдобрите со кои што се натпреварував како основец, но и оние по возрастните на кои што им се восхитував. Па така поминувавме по цел ден заедно. Прво во училница, каде што слушавме предавања на различни натпреварувачки теми, но и подоцна во интернатите каде што бевме сместени и каде што знаевме да се собереме и да решаваме задачи заедно. Исто толку драги ми се и дружбите измеѓу часовите, но и паузите за ручек и вечера во кантината на Кемал и да не ги заборавам паузите за турски чај. На овие кампови училиштето организираше надпреварување на кои што меѓу себе се надпреварувавме и на некој начин правеше симулација на надпреварите кои што не очекуваат. Кога денес размислувам за нив, сваќам колку всушност тие ни имаа помогнат. Морам да спомнам дека Јахја Кемал се трудеше максимално да одговори на нашите барања за дополнителен тренинг пред меѓународните надпревари и да ангажира соодветни професори кои што би можеле да ни помогнат. Секогаш беа апсолутно толерантни кога требаше да се запостават редовните училишни активности и без многу дискусија знаеа кои се приоритетите за секој од нас. Па така безусловно ни веруваа дека ќе надокнадиме се после надпреварите, а и мислам дека баш ваквата доверба беше клучен мотив за нас да не ги разочараме. Кемалци станаа познати низ повеќе престижни универзитети во светот. Речиси сите македонски студенти на Универзитетот во Манчестер, предходно беа ученици во Јахја Кемал, кој што ги познават. Многу од нив и одлучија да останат овде и да се дообразуваат или пак да ги реализираат своите кариерни замисли. Голем дел од средношколците кои што ја сакаат математиката се одлучуваат за нејзина примена во техничките науки, како нешто што е актуелно на пазарот на трудот. Кога јас требаше да одлучам што ќе студирам, го избрав смерот компјутерски науки со математика, со што мислев дека уделот на математиката во мојата идна професија нема да биде запоставен. Но оддалечувањето од математиката се испостави да биде многу поголемо од тоа што замислував, бидејќи оно што теоретската математика имаше да го понуди за мене од друга страна, многу повеќе ме привлекуваше од онаа представа за математиката што може да ја стекнам како средношколка. Па така почна и моето враќање кон чистата математика. После мастер студиите, мојата цел е да докторирам и да се занимавам со неколку популярни математички дисциплини, како што се комплексната анализа, динамичките системи и теоријата на хаосот. Клучно што ме интересира се промените кои што ги доживува еден математички систем низ времето, кој најчесто се однесува непредвидливо и хаотично, и мојот главен интерес е да изнајдам некој ред и правила кои што се кријат во тој хаос. Верувам дека ќе успеам да го работам тоа што го сакам во својата земја и со мојата работа да придонесам за напредокот и развојот на македонската математика во насока на светските научни трендови. Мислам дека големите замисли многу полесно се реализираат во средина во која што сте подражувани и средина во која што имате слобода да ги реализирате своите цели на начин кој што е најпогоден за вас. Во таква средина, откажувањето и предомислувањето не се опција, бидејќи во вас веруваат подеднакво како и вие во самите себе. Од моје искуство, Јахја Кемал е токму таква средина и јас имав среќа што бев дел од една толку хармонична атмосфера и од една толку современо училиште. Затоа, бидете и вие дел од една приказна која вреди да се прераскажува и запишете се во Јахја Кемал.